Граѓаните се повторно револтирани и деморализирани по одлуката на Уставниот суд, платите на функционерите да скокнат за близу 80 на сто. Што тие мислат за плати кои од 1 април ќе скокнат од 1000 па се до 1700 евра? Па, максимално е, не е само претерано. Претерано е, толку претерано е. Па да и даеме уште малку, они и така и така немаат пари, барем ние пензионерите да и даеме понешто. На истата тема пламна и Фејсбук, каде има коментари од следниот тип: непримерно, срамно. Одлуката на Уставниот суд е неодмерена и нелогична и за синдикатот од каде порачуваат. Но мислам дека овој начин на покачување на платите и нов метод со кој што енормно се зголемуваат платите, цирка негде за 70 посто, стварно е нелогично, бидејќи година и нешто разговараме за негде 10 посто покачување, 5 посто, 15 посто. А за нив сега 70 посто стварно е нелогично, бидејќи знаеме во каква состојба се наоѓаат работниците, граѓаните. Од друга страна, одлуката на Уставниот суд итно ја оспори претседателот на државата Стево Пендаровски, на кого сега платата му скокнува за 72.000 и ќе зема 165.000 денари нето. Сметам дека е невкусно во време на економска криза да се покачуваат платите кои се исплаќаат од државниот буџет. Изјави претседателот Пендаровски. Што во ваква ситуација треба да се направи и дали одлуката на Уставен треба да се повлече? Па да се повлече на во, да биде мир на граѓаните. Да се повлече одлуката. Ама на вие функционерите тамо да и се укине тоа се.